Трета недела по ред, Куманово беше домаќин на уште еден тениски турнир во младинските категории. Викендов се одржа Отвореното првенство на Македонија за јуниори и јуниорки до 14 години, кое беше во организација на тенискиот клуб Тумба Куманово и Тениската федерација на Македонија. Мечевите поминаа во фер и коректна атмосфера на тениските терени покрај спортската сала. Во машка конкуренција триумфираше Матеј Попов од тениски клуб од Скопје, кој во финалето беше подобар од неговиот клубски колега Грегор Стојнев со 2-0 во сетови. Кај девојчињата исто така беше интересно до самиот крај. Турнирот го освои Ива Кецкарова од тениски клуб Охрид, која во финалниот меч беше подобра од Мија Спировска од тениски клуб Југ со 2-1 во сетови. Одлични настапи на овој турнир имаа и нашите членови Алексеј Стојановски, Анастасија Арсовска и Елена Божиновска. Тениски клуб Тумба од Куманово уште еднаш упатува јавна благодарност до своите натпреварувачи и членови за нивниот голем придонес во остварувањето на одличните резултати и афирмација на клубот.